Утре се игра редовното коло од машкото државно одбојкарско првенство. Екипата на Штипски угаде студент во Штип ја пречекува екипата на Тетовскиот универзитет. Надпреварот ќе биде со почеток од 14 часот во спортската сала Јордан Мијалков. Освен сениорска, утре во Штип ќе има и младинска одбојка. Младинките на угаде студент во двојното коло ќе се сретнат со екипите на Весна Пробиштип и Валандово. Младинските одбојкарски надпревари исто така ќе се одржат во Јордан Мијалков, а започнуваат од 10 часот.